Судот пресудата ќе ја соопшти во вторник. Зоран Јаневски го следеше денешното ручиште. Зоран, кои се деталите од судскиот процес? Да, денеска на почетокот на судскиот процес во кој му се суди на 20-годишниот Васил Јованов, кој е обвинет дека со брзина од над 90 км на час на булеварот Партизански одреди ја прегази Фросина Кулакова, започна со признание. Па така, Васил Јованов призна вина за делото, изрази сочувство до семејството и се извини. Неговата одбрана пак тврди дека при донесување на пресудата судот треба да ги има предвид и олеснителните околности, бидејќи тој бил студент, освојувал награди како боксер, запишал и Академија за дигитален маркетинг. Според родителите пак на починатата Фросина Кулакова не било искрено каењето на Васил Јованов. Тие побараа максимална казна, а на иста линија останува и нивниот адвокат. Како што велат, не се суди дека ова е судење за убиство, а не за сообраќајка. Сите детали ги гледаме во прилогот. Васил Јованов, кој на пешачки ја усмрти 22-годишната Фросина Кулакова, призна вина. Тивоки со наведната глава во судницата рече дека разбира зашто е обвинет. Изразувам сочувство до целото семејство, да им се извинам. Никогаш не сум замислил дека ќе дојде до ваков настан. Ова е нешто што ќе ме прогонува до крајот на мојот живот. Признанието го слушаа и родителите на Кулакова. Побараа максимална казна за Јованов, а судењето велат не е за одмазда, туку за правда, за воиднина, ниту едно дете да не се најде на местото на Фросина. Јас сум денес гласот на Фросина. Зборувам за неа, оти таа повеќе не може да зборува. Без возачка, пијан на црвено светло, заобиколувајќи возила кои запреле, тој не се ни обидел да запре. Удрил во мојата Фросина со толкава сила што го извиткала и семафорот, рече во судницата мајката на Фросина Камелија Кулакова. Зборовите на Кулакови ги слушаа и родителите на Васил, кои во судницата седеа со наведнати глави. Обвинителството посочи дека непосредно пред трагедијата Васил возел цик-цак по булеварот, а преминувал и преку две полни линии. При одредување на казната го повика судот да земе предвид дека возачот и претходно бил казнуван за сообраќајни прекршоци. Одбраната пак побара да се цени признанието, но и тоа што Васил бил студент, освојувал награди како боксер, а запишал и Академија за дигитални вештини. Обвини за јавна хајка и линч, а презентираше и видео снимка од која, како што рече адвокатот, се слуша искрено кајање на Васил кога кратко по несреќата стои до безживотното тело на Фросина и се прашува себе си што направив. Да оставиме институциите да си ги донесат пресудите и да донесат одлука врз основа на законот. Не врз основа на талионското начело око за око, зап на зап, тоа што некој сака. Максимална казна за Васил побара адвокатот и родителите на Фросина. Велат делото е сторено со умисла, намерно не ги почитувал сообраќајните правила, а каењето не го сметаат за искрено, бидејќи тој уште од првиот ден во затворот се обидел да внесе мобилен телефон. Бевме сведоци дека со намера да ја ублажат казната, сите сме свесни дека обвинетиот Васил даде признание, едно голо признание. Животот на Фросинче нема да заврши во празнина. Толку. Само тоа се надевам, дека ќе се изрече највисока казна. Кој родител може со ова да се помири, да си тече предистражна постапка, па судска постапка и така натаму, а ти да не знаеш и ниту смееш да знаеш што се случува. Васил Јованов одговара за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, дело кое според обвинителството се казнува со 20 годишен затвор. Каква казна ќе одреди судот за Јованов ќе биде познато идната недела. Рочиштето за објава на пресудата ќе се одржи во вторник. Јованов е обвинет дека со брзина од над 90 км на час под дејство на алкохол на зелено светло за пешаци ја прегазил Фросина кај универзалната сала. Зад управувачот седел без положен возачки испит. Зоран, дали пресудата која треба да се случи во вторник, Васил Јованов ја чека во притвор?
Да, Васил Јованов веќе идниот вторник ќе дојде повторно овде во големата судница на Скопскиот кривичен суд за да ја слушне пресудата на судиката Снежана Марковска во односа на делото за кое што е обвинет. Во меѓувреме, пак од кога се случи сообраќајката на крајот од јануари, тој е постојано во притвор, односно се наоѓа во истражниот затвор Скопје во Шудо Оризари.